Инвестиција вредна 40 милиони евра влегува во Штип. Инвеститор е канадска компанија од автомобилската индустрија, а со пробна работа ќе се почне оваа година, додека со конкретно сериско производство од 2024-та. Денеска ќе објавам една убава вест заедно со директорот. Магна Интернационал, канадската компанија која дизајнира, развива и произведува автомобилски системи, модули и компоненти кои се испорачуваат на сите најзначајни производители на автомобили во светот, оствари стабилен раст на европскиот пазар и се појави потреба од нова фабрика на една од деветте групации. Компанијата одлучи за инвестирање и отворање фабрика да ја избере Северна Македонија, на понудената локација во технолошко-индустриската развојна зона во Штип. Добре дојде секако на компанијата Магна Мехатроникс во семејството на ТИРС. Премиерот веќе спомена нови 40 милиони евра и најмалку 600 вработени во технолошко-индустриската развојна зона во Штип. Ова е ветување кое што го дававме минатата година и ова ветување го исполнуваме денеска. Перспективно фабриката треба да вработи 2000 лица, но и да помогне во развојот на регионот. Локацијата беше избрана токму за да можеме да поттикнеме порамномерен регионален развој, бидејќи бенефитите од странските инвестиции не се исклучива привилегија на граѓаните на главниот град, треба да бидат привилегии достапни за сите граѓани од нашата држава. Ризиците поврзани со обезбедување на доволна работна сила постојат, нормално, заради засилениот тренд на намалување на невработеноста во државата, меѓутоа проценките кои што ги направи компанијата, секако и со наша поддршка, говорат дека има доволно резервоар на работна сила, што од аспект на луѓе кои што доаѓаат на пазарот на труд, значи пред се млади луѓе, меѓутоа секако и луѓе кои што се веќе ангажирани во други капацитети, внатре или надвор од зоната, и кои што секако за подобри условија, тоа се секако пред се повисоки плати, се подготвени да го променат работното место. И тоа е еден од начините како поттикнуваме засилена динамика на раст на платите. Технолошко-индустриските развојни зони 2022 година ја завршија со 2300 нови работни места, над 430 милиони евра нови инвестиции, а во октомври лани се надмина и највисоката граница на извоз од 3 милиарди евра. Вкупниот број на вработени во ТИР зоните е над 16 300.